Вторник, 30 јули, кратки вести во 12 часот. Уникатната тектонска појава на локалитетот Дувало во атарот на селото Косел е прогласена за природна реткост согласно решение на Министерството за животна средина. Локалитетот Дувало се наоѓа на оддалеченост од 7 километри северно од Охрид, на десната страна од регионалниот пат Охрид-Битола во селото Косел и е на надморска височина од 750 метри, со површина од 0,49 хектари. Со оваа природна реткост стопанисува општина Охрид, а за нејзина заштита од општинскиот буџет се издвоени 1 милион денари. Охрид го очекува продолжениот Илинденски викенд, кога градот традиционално го бележи шпицот на сезоната. Се нуди забава за сечиј вкус, а исполнети се скоро сите капацитети во хотелите и приватното сместување. Странците уживаат во убавините на градот, домашните гости најчесто забележуваат на цените. Охриѓани пак во најголем дел забележуваат на уредувањето на центарот на градот и хигиената која е скоро невозможно да се одржува. Панаѓурскиот лик на најатрактивниот дел, хаотичната понуда во забавниот дел, прегласната музика до раните утрински часови. Ова секако се дилеми за следната сезона со надеж дека ќе се препознаат грешките и ќе се направи напор да се исправат. По повод 100 години од неговото раѓање, а во предвечерието и во чест на големиот празник Илинден, ќе се одржи ретроспективна изложба на слики од Вангел Наумовски. Со овој настан ќе бидат одбележани и 70 години од неговата прва самостојна изложба. По традиција, од 1987 година, манифестацијата започнува на 1 август во 24 часот, а ќе се одржи во Домот галерија на Вангел Наумовски, Охридска порта Љубица, на улицата 8 септември, број 3. Времето денес сончево и топло со мала до умерена облачност, дува слаб до умерен северен ветер. УВ индексот е 9, максималната температура во Охрид до 32 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.